Денеска во посета на Република Македонија е на највисоко ниво делегација на Партијата на европски социјалисти, која што ги обединува социјалдемократските, социјалистичките и лабористичките партии од Европа. Делегацијата ја предводи господинот Сергеј Станишев, претседателот на Партијата на европски социјалисти, а во неа се претставници од неколку наши сестрински партии, од Велика Британија, од Италија, од Шведска, од Бугарија. Разговаравме, се разбира, за политичката состојба во Македонија. Ние се заблагодаривме за солидарноста која што Партијата на европски социјалисти ја покажа и кон нашата држава, и кон граѓаните, особено ставајќи акцент на квалитетот на демократијата и прашањето на слободите и правата на македонските граѓани. Денеска разговаравме на таа тема, разговаравме кои се проблемите, разговаравме и кои се можните решенија. И сакам со задоволство да кажам дека Европската левица, социјалдемократите во Европскиот парламент секогаш биле и убедена сум ќе продолжат да бидат најсилните поддржувачи на европските аспирации на Република Македонија. Во овие моменти на криза, Македонија може да се подпре на социјалдемократите и во Европскиот парламент, но и во земјите членки на Унијата.